Денес бев во посета на населени места на територија на општина Демир Хисар. За жал и граѓаните на овој преубав крај на Република Македонија зборуваа за истите проблеми кои што генерално ја тиштат цела Република Македонија. Една од поактуелните е тоа што Република Македонија ја раководи едно криминално дуо, предводено од поголемиот брат ДУИ и помалиот послушен брат, би рекла, Социјалдемократскиот сојуз. Граѓаните се свесни дека на грбот на нивната сиромаштија ова криминално дуо се богати, на грбот на речиси повеќе од половина милион граѓани на Република Македонија кои што живеат со по 150 денари дневно, Артан Груби ги брои милионите или милијардите, би рекла, и бидејќи до толку е понижена Македонија што нејзиниот премиер дури не е во состојба, односно не смее ниту да си поднесе, односно потпише оставка, бидејќи за тоа треба да добие дозвола од поголемиот брат, а таа потпишана оставка би значела одење на предвремени избори. Дефинитивно единствено решение е само изборите, на кои што токму овие граѓани кои што се свесни за ова криминално дуо ќе го казнат истото и со тоа ќе дадат простор за ВМРО-ДПМНЕ, партијата која што ќе докаже дека не се сите исти.